Кластер е изложба составена од слики, скулптури и цртежи, кои што се на тема психологија на толпа или менталитет на стадо. Се бави со начинот на кој индивидуата се претопува во колективот, како колективот создава свој, како свој ентитет создава своја волја и своја свест, независна од поединецот. Кластер е дел од еден подолг циклус што го работам. Самиот кластер, тоа го работев 3 до 4 месеци, но на оваа изложба, оваа изложба е составена од дела кои што сум ги работел во последните 10 години, кои што се на слична тематика и затоа некако се вклопуваат заедно. Изложбата опфаќа слики и скулптури. Јас сум дипломиран вајар и работев на скулптури после подолго време. Тоа беше 2014, 2013, претходно 2015. И така да тоа се скулптурите што се поставени на оваа изложба. Техниката која што ја користам сега е нешто помеѓу цртеж и слика, користам акрилни бои и мастило. Што најчесто сликате? Интерес ми се луѓето, работам фигури. На оваа изложба се стилизирани форми, контури и силуети што наликуваат повеќе на символи. И до кога ќе биде отворена изложбата? Изложбата ќе биде отворена до 1 септември во Културно-информативниот центар Скопје.